Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Денес патот не одведе во источниот дел на Македонија, до убавото село Лесново и надалеку познатиот средновековен манастир Свети Гаврил Лесновски. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Лесново е едно од уникатните села на територијата на Македонија, особено по својата местоположба. Единствено населено место што лежи во јасно изразен и сочуван фосилен вулкански кратер и е меѓу најстарите села во државата. Лесновската купа и кратерот на врвот се наоѓаат во западниот дел на Суговските планини. Представува најдобро сочуван фосилен изгаснат вулкански кратер не само во Македонија, туку и на Балканскиот полуостров. Селото Лесново лежи точно во централниот дел на кратерот, на надморска височина од околу 900 метри. Некогаш броело и преку 800 луѓе, но денес има околу 40 постојани жители. Лесновскиот кратер представува споменик на природата и геолошки раритет. Во активниот период, односно пред 20 до 30 милиони години, Лесновската купа се одликувала со силни експлозивни ерупции, проследени со исфрлање на големо количество на пепел, гасови и лава. Името на селото потекнува од старословенскиот збор лес, што значи шума. Во минатото овој простор бил густо пошумен, па се смета дека од таму е и името. Лесново е планинско село, сместено на југозападната страна на Осоговските планини. И тука, во средината на Лесновската купа, во Лесновскиот кратер, во висината на Осоговските планини, во самото село се наоѓа еден од најзначајните и најубавите средновековни православни храмови, Лесновскиот манастир. Манастирот бил изграден во втората половина на 11 век од Свети Гаврил Лесновски. Главната манастирска црква, изградена од Гаврил, е посветена на Свети Архангел Михаил. Околу манастирот се подигнати бројни свети места, помали цркви и параклиси. Во средината на 11 век во село Лесново живееле четворица големи испосници: Јован Рилски, Прохор Пчински, Јоаким Осоговски и Гаврил Лесновски. Околу 30 години живееле во пост и молитва во пештерата во Лесновската гора. Откако оствариле духовна зрелост, секој од нив заминал на собствена духовна мисија на 4 различни страни и изградиле 4 манастири, при што Гаврил останал во селото и го подигнал Лесновскиот манастир. Манастирот е еден од побогатите книжевни центри во Македонија. Книжевното училиште во манастирот се нарекувало Скрипториум и постоело уште од 11 век. Во манастирот некогаш имало над 200 монаси, а и денес се негува монашкиот живот. Прекрасно уреден двор, зеленило околу главната црква, голема камбанарија, убави манастирски конаци кои датираат од 19 век. Духовно светилиште и православен храм во Источна Македонија. Населението со векови изработувало воденички камења од квалитетните карпи.
Пештерите од кои се правеле воденичките камења денес се туристичка атракција, до која водат убаво обележани скалила. Пештерите се наоѓаат во непосредна близина веднаш под селото. Поради својот исклучителен квалитет и одлична изработка, овие камења биле најбарани и испорачувани насекаде по Балканот. Повеќе меѓусебно поврзани пештери, излабени од човечка рака, на чии ѕидови, како и на подот, се видливи остатоци од недообработените воденички камења. На пат кон пештерите, на кратко застанавме во малата пештерска црква Света Богородица. Стари традиционални селски куќи, многу од нив стари и преку 100 години. Имаат амфитеатрален распоред, обкружени од околните ридови, односно кратерски купи. Освен со земјоделство и сточарство, населението се занимавало и со рударство, со ископ на олово-цинкова руда. Неколку ресторани со убаво уредени дворови, каде може за миг да се одмори и да се средат впечатоците. Лесново се одликува со мощна пријатна клима, со свежи лета и благи зими. Во комбинација со чистиот планински воздух и големиот број сончеви часови во текот на годината, представува природна воздушна бања која многу поволно делува на здравието на луѓето. Искористете некоја можност и посетете го овој уникатен спој на природни, културно-историски и духовни вредности. 1 милениум старо село, 1 милениум стар манастир, сместени во средината на Лесновската вулканска купа во североисточниот дел на Македонија. Довидување до следното видео, а до тогаш уживајте во нашите претходни видеа.